Младите фудбалери на Фудбал Старс од Кочани од генерацијата 2006 се на врвот на табелата по завршувањето на есенскиот дел од првенството на Детската фудбалска лига на Македонија. Во изминатите десетина кола тие прикажаа одлична игра и со постигнатите резултати извлекоа максимален број бодови, па заслужено го делат првото место. Слични успеси постигнаа и нивните помлади клубски колеги од генерациите 2008 и 2010, со што ја потврдија улогата на фаворити во првенството. Без оглед што следи пауза во првенствените натпреварувања, младите фудбалери на Фудбал Старс ќе продолжат со активностите. Поради неповолните временски услови, тренинзите ќе се реализираат во спортската сала во Облешево, а веќе е пријавено и учеството во Хедис Купот, што ќе се игра во текот на зимскиот период. Освен најмладите, солидни успеси во есенскиот дел од првенството постигнаа и двете екипи со кои Фудбал Старс се натпреварува во јуниорската лига. Фудбалерите од генерациите 2004 и 2005 полусезоната ја завршија со пласман во горниот дел на табелата, односно го делат третото и четвртото место, што со оглед на конкуренцијата е одличен успех. Во моментот во сите екипи од петте возрасни категории во фудбалската школа на Фудбал Старс се опфатени над 100 деца, меѓу кои најголем број од Кочани, како и од соседните населени места во регионот.